И понатаму сте со 360 степени. Која е Кейт Барнс, номинацијата на Доналд Трамп за нова амбасадорка на Соединетите Американски држави во Македонија? Смената на секој американски амбасадор во земјава е под посебна лупа на јавноста поради улогата на САД на глобалната сцена, но и поради влијателноста во политичките процеси во земјава. Во студиото е колегата Владимир Мирчевски. Владимир, првата констатација би била дека неспорно е дека Кейт Барнс е кариерен дипломат. Да, Кейт Барнс има повеќе од 20 години дипломатски стаж зад себе во американскиот State Department. Таа во Македонија доаѓа од позиција заменик амбасадор во американската амбасада во Атина. Претходно неколку години има поминато во американската мисија во ОПСЕ во Виена, а исто така има и доста големо искуство во НАТО. Овие три места, Атина, ОПСЕ, Виена, НАТО, Брисел, се нејзина директна врска и со Македонија. Се чини дека како ниеден американски амбасадор до сега, Кейт Барнс доаѓа со претходно предзнаење за состојбите овде. Да, Барнс е на позицијата втор човек во американската амбасада во Атина 14 месеци, во изминатите 14 месеци. Тоа е клучен период кога се крои, кога се договара, кога се финишира, кога се бруси, да кажеме, договорот од Преспа. Меѓутоа, исто така, незината дипломатска улога од позицијата во ОПСЕ, каде што била и втор човек на мисијата, меѓутоа исто така и вршител на должноста амбасадор во мисијата во ОПСЕ, е неспорен. Можеби македонската јавност не се сеќава на острите и директни изјави кои што доаѓа од американската мисија во ОПСЕ во клучните 2014-та, 15-та, 16-та година, кога се критикува демократските процеси во Македонија. Да кажеме, дел од тие изјави се директно подпишани од самата Барнс. Да се сетиме критиките кон тогашната влада на Груевски за односот кон специјалното јавно обвинителство. Потоа забелешките зошто председателот Ѓорѓи Иванов не го дава мандатот на јасно декларираното мнозинство во парламентот. Тоа се пораки кои што доаѓа од американската мисија при ОПСЕ, од Виена, се однесуваа на состојбата овде. Таа мисија САД ја користеа како еден вид на алтернативна амбасада. Се чини дека САД така ја штитеа својата амбасада во Скопје да не биде директно изложена, да не биде во првиот ред на евентуалните напади од тогашната власт. И ја спомнавме незината мисија во рамките на представништвото на САД во НАТО во Брисел. Таа и од позицијата на шеф на односи со јавност во таа мисија исто така била во директна врска со случувањето овде во земјава. Да, и тоа е во еден клучен период, во 3 години од 2007 до 2010 година. За потсетување, тој е периодот пред, за време и по самитот во Букурешт, значи кога се интензивирани и преговорите за името, меѓутоа и обидите на тогашната американска администрација да се протурка за членувањето на Македонија во НАТО. За потсетување, тогаш амбасадорка во мисијата во НАТО, американска амбасадорка е Викторија Нуланд, и таа во еден период беше нешто како алтернативен медиатор меѓу Антонио Милошовски и Дора Бакојани во обидите да се затвори прашањето за името и да се иструка за членувањето на Македонија во Алијанс. Значи неспорно е дека Кейт Барнс е прилично запознаена со тоа во која земја доаѓа и што се проблемите и главните прашања со кои што ќе се соочи овде. Кога може да се очекува низиното доаѓање во земјава? Незината номинација ја знаеме дека е веќе номинирана од председателот Трамп. Таа треба сега да биде потврдена од Сенатскиот комитет за надворешни работи и потоа исто така таа треба да биде потврдена и од самиот Сенат. Тоа е процес кој што трае неколку месеци. Сега во чувствителен процес бидејќи се сменија и силите во самиот Сенат. Меѓутоа искуството вели дека не можеме да очекуваме сигурно во наредните 2 до 3 месеца таа тука да биде дојдена. Сето зависи велам од развојот на политиките во Сенатот и кога ќе биде закажано незиното сослушување во американскиот Сенат. Номинацијата на Джес Бейли, актуелниот амбасадор, чекаше подолго време на одобрување и во Комисијата за надворешни работи, а подоцна и од пленумот на Сенатот. Инаку во Сенатот не е сменет соодносот на силите, таму и понатаму републиканците го имаат мнозинството. Благодарам.